Драги скопјанки, почитувани скопјани, почитувани представници на медиумите, директори на јавните предпријатија, вработени во јавните скопски предпријатија, имам голема чест и задоволство денеска да го организираме овој настан, на кој што настан всушност представуваме дел од набавената механизација. Велам дел затоа што најголемиот скопски паркинг е премал да ја прими целокупната механизација која што ние како град Скопје, како јавни предпријатија успеавме во овој скоро 4 годишен период да ја набавиме со цел да го подобриме квалитетот на услугите на градот, меѓутоа од една страна, меѓутоа од друга страна да го покажеме и да докажеме што е всушност приоритетот наш, што е приоритетот на трошењето на градските буџетски пари. Јавните предпријатија ЈСП Скопје, водовод и канализација, комунална хигиена, паркови, зелени улици, патишта, дрисла и градски паркинг заедно, вкупно во изминативе 4 години имаат набавено над 130 нови возила, целосно нова механизација, имајќи во предвид дека завршува набавката за нови комбиња во јавното сообраќајно предпријатие и во јавното предпријатие Лајка, можеме да кажеме за еден мандат дека набавивме над 150 нови комунални возила. Како што самите знаете, ЈСП е побогато само дел, ќе напоменам, од механизацијата која што имаме набавено. ЈСП е побогато за 33 нови МАН автобуси, 21 единечни, 12 зглобни, 10 комбиња за 2 недели пристигнуваа, завршена ни е постапката. И ова се едни од најквалитетните светски автобуси. Значи, кога ја купуваме механизацијата, мислиме на тоа да го одбереме тоа што е најдобро за скопјани. Комунална хигиена набави 51 ново возило. Влегуваат тука 29 нови комунални возила за собирање на комунален смет, нови автоцистерни, нови подигувачи, нови метларки кои што можете да ги видите. Кога дојдов јас за градоначалник, јавното предпријатие комунална хигиена имаше, верували или не, 7 прскалици и една дефектна. Во овој момент располагаме со околу 20 возила за миење на улиците. Водовод и канализација набави 21 возила, од кои што се 2 цистерни под притисок, 2 цистерни се за вакуум, нови 2 теренски возила, 11 товарни возила, градежни машини, пумпи за канализација, улици и патишта набави преку 14 возила, паркови и зеленило набави преку 7 нови возила, градски паркинг е побогат за 5 нови возила, пајаци за подигање, неправилно паркирани возила, меѓутоа и нова машина за чистење на снег, што можевме годинава да видиме дека на определени паркинзи веќе го дигнавме квалитетот на нивното чистење во текот на зимскиот период. Дрисла ја вративме во Скопје. Дрисла во овој изминат период и финансиски ја консолидиравме, меѓутоа успеавме да набавиме и нови теренски возила за потребите на работата на ова ново јавно предпријатие во нашиот град. Сосема на крај, всушност она што е нешто најдобро во комуналните возила, тоа е противпожарната скала. Прва ваква опрема општо на територијата на нашата држава од една страна, меѓутоа и прво возило кое што градот го има купено со своји средства. Напоменувам дека целокупната комунална инфраструктура, чиј што дел можете денеска да го видите, е набавена исклучиво со градски средства. Не е набавена со помош на ниту една власт, не е набавена ниту со една донација, се тоа буџетски средства ваши, драги мои скопјани. Нашите јавни пари не ги трошиме на нефункционални трошења, не ги трошиме на нефункционални автобуси, не ги трошиме на коњи, кочи, стиропори, споменици, мермери, нашите пари, градските пари ги трошиме за вистинските приоритети и за вистинските потреби на градот Скопје. Затоа што Скопје има потреба за поефикасен сообраќај, Скопје има потреба за поефикасна комунална хигиена и подобрување на комуналната хигиена. Скопје има потреба за уредување на новото зеленило и токму заради тоа наши приоритети во изминатиот период, меѓутоа и во периодот кој што следи, периодот кој што ни предстои, ќе биде токму тоа: подобрување на инфраструктурата, со тоа автоматски подобрување на условите за работа, за функционирање и поевтинување на услугите кои што ги даваат јавните предпријатија. Благодарам.